Дојдовме во храмот на старец Иероним, блажен Иероним. Сестричката не пречека со многу љубов. А игуменијата е повлечена поради здравствени причини. Нема да можеме да ја видиме, но благослов ќе примиме. Ова е келијата каде што си богослужи блажен Иероним. Το ταξίδι να έρθετε να προσκυνήσετε. Δόξα τω Θεώ. Ова се маштите овде. Да. Знам, ама има ти овде вака, мислам дека е она. Тука, тука. Старец Иероним. Добре дојдовме. Благословине. Είναι από εδώ, εδώ από κάτω είναι. Το καταλαβαίνεις. Μπράβο, αδελφέ, μπράβο. Македонија ќе бараше да ти даела едно. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Εχθές ήρθατε, ε; Εχθές ήρθατε. The only way God likes to hear us thanking Him is δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Паро вртевме ние оттаму. Да, ама сега дека е времето. Είχαμε τη γερόντισσα με πνευμονία. Πνευμόνια, you know. Ναι, ένα μήνα άρρωστη, πολύ βαριά. Και τώρα είναι κάπως καλύτερα, δόξα τω Θεώ. Јероним, блажен Јероним. Јероним. Еве сме повторно на гробот на блажен Јероним. Значи, упокоен на 3.10.1966 година, а роден е 1883 година. Чекај, се да го сликам јас ова, што не може да остане. Како во Кападокија, гледаш како минијатурни ходничиња, сопчиња мали. Таа соба таму е за исповед, а десно е неговата келија. А по скаличките? Па по скаличките е некоја просторија, вероватно, или па излез. Да. Така, ете тука исповеда. Се е малечко, минијатурно, преубаво. Она што во келијата негова ме импресионира, Да. е тоа што е прво малечка и со многу столчиња, еве, масички. Да, за гости. И, да, мангалче за затоплување, една мала чешмичка, меѓутоа нигде кревет нема. Значи, постојано пребивал во молитва и тој некој сон што ќе го фател, било на столица. Мислиш, ја мислам на земја ќе си легне. Па да, Сламарица. Верувам. Нема сламарица, ништо, кај овие луѓе сонот им е излишен. На ноќ. Свети Јован Шангајски, тој не спие. Стварно. Топло се осеќаш. Да. Не, барем како дома, како дома. Нели, исто е. Исто, со луѓе, убаво, како на гости. Така, така. Да сме дојде. Сега, момент. Многу знаење само за комунитетот. Значи, се чувствува по целиот простор дека има носталгија на својата домовина, која што морал насилно, нели, принудно да ја напушти. Така. И затоа и продолжил да живее и овде така како што живеел таму, скромно. Баш така. Виж како си гледа карфиолче. Све има, леле, карфиолче има. Да. Да, све. Да. Приубаво, а? А сестрата каква е? Ај, Душа? Мајко, мислиш? Ево овие слонче, ево ова. Аха. Е, веќе и во род. Ај, во род. Што го? Да верувате. Пастах најдов, ама. Да. И јас пастах го мислев. Ова, зеленото, ова, дивите овие портокалчиња Аха. што се. Тие не се јадат, овие се горчливи, повеќе се украсни. Аха. Како украсно дрво, нели? Ево, Зелка. Ова што е долу? Ова? Ево, Ова што е? Карпиолот, ова ти е. Чекај, ова луѓе. Ова Ова не знам што е. Ова брокула е. Само што е како прецутено. Ау, да, брокула. Ама друг виш има така, друг. Па ени ружа, погледни ружа. Замисли, во ова време и ружа има. Е. Тоа бела, каква убава. Бела. Како скитчево. Види какви се и Прво ова ли просториите. било изградено овде, па после да други. Можда е така. Ова другото ја. Па не знам. Гле, све се малечки куќички, све е така минијатурно, све е благословено. Што ли значи ова железно? Немам представа. Веројатно си има своја улога. Па не знам. Види, види какви цвеќенца, Боже. Кај пролета, видете го кадар. О, Розмарин. Да. Има таму и карфиол, и брокула, и што нема? Е, очи, Јерониме. Ти знам дека сега не гледаш и не доживуваш, ама благослови ни по молитвите и по потребите. Најпрво вера силна, па све друго. Кафе. We don't have enough time to make you кафе. Алимона, алимона, оди напарете. Напарете, напарете, напарете. Значи, гостопримливоста и љубовта со која не пречекува, тоа е неверојатно. Ма тоа е зрачи. Ама и гоменијата, не знам она дали. And I will be more лукуми, maybe we need, а? Δεν πειράζει, напарете όλοι. Να είσαστε καλά, να είσαστε καλά. Αν δεν έχετε καιρό για το πλοίο. Εντάξει, να είναι ευλογημένο. Να είναι ευλογημένο. Να πάρετε και εικόνα. Со масло, кај помазува? Рече го извади кандилото да ја мачка со масло. Πιστεύω θα πάρετε κι άλλα, να σας δώσω. Έτσι, έτσι. Το έχω βάλει εκεί, ξέρεις, για να πάω να φέρω τα λουκούμια και τα κάνετε μόνοι σας.